Под мотото „Време е за природа“, денеска се одбележува Светскиот ден на животната средина, 5 јуни, кој е значаен меѓународен ден за подигнување на свеста за зачувување на животната средина, кој пак се одбележува во 1974 година. Програмата на Обединетите нации за животна средина, како и многу невладини организации, заедници и влади во повеќе од 150 држави во светот, годинава овој ден го одбележува со различни онлајн настани, а домаќин на официјалната манифестација годинава е Колумбија во соработка со Германија. Оваа година во фокусот е биодиверзитетот, кој што бара итна заштита, но и од витално значење за опстанокот на човекот. Кон овие пораки се придружи и Македонското еколошко друштво и потсетува дека биодиверзитетот во делови од земјата е исклучително важен за зачувување не само од аспект на националното богатство, туку и заради неговото европско и светско значење. Здрава планета е основа за здраво општество и треба да извлечеме поука од оваа криза. Вештините кои ги стекнавме изминатите месеци за новите начини на комуникација и спроведување на работни обврски и штедливо користење на ресурсите, се надевам, ќе внесат нов фокус на нашиот живот свртен кон природата, изјави извршната директорка на МЕТ Робертина Брајановска. Според стратегијата на биолошката разновидност 2018 до 2023, земјава треба да ја зголеми површината на заштитените подрачја до 15% и да се обезбеди нивно функционирање како еколошка мрежа и да се воспостави ефективно управување со заштитните подрачја во соработка со локалните заедници.